Секој од нас просечно должи по 830 евра. Се е скапо, има ли нешто поевтино? Воопшто е скапо, се мали платите. Причина за ова се ниските плати и сѐ повисоките цени, ја објаснуваат причината економистите. Доколку платите се повисоки, ќе можеме со поголем степен да ги намируваме обврските, меѓутоа повторно треба да се води сметка за можностите кои стојат на располагање. А причините за задолжување, освен за стан, автомобил или покуќнина, сѐ почесто се и за обично преживување. Некои немаат ни за доволно ни да се прехранат. Тоа е истината. Во самопослуга сѐ е скапа, ам кошницата ни е мала. Освен храната, сѐ почеста причина за задолжување се и високите камати. Во однос на европските банки, каматите кај нас се многу повисоки. Тие во просек се од 7 до 12, а во европските земји од 1 до 3 проценти. Поради ова, долгот на Македонците расне многу бргу. Во 2013-та просечниот долг на секој граѓанин бил 650 евра, а само една година подоцна тој пораснал на 830 евра. За споредба, долгот на секој Србин е 780, секој Хрват 4000 и на секој граѓанин на Европската Унија 12 500 евра.